Дали преземате нешто за настинки и вируси? Дали преземате нешто превентивно? Па, да, по потреба најчесто овошје. Дали може би користите суплементи? Не, овој период сега за сега не. Доколку има потреба, нормално да. Значи со овошје зеленчук на природа најчесто? Точно, да. Преземам. Што? Дистанца. До сега не, фала Бог, не чувал Господ. Ни апчиња, ни инекцији, ни ништо не примам. Домаќа ракија и кисел купус. Зито витамини С и тоа е тоа. Да пиеме витамини. Јас јадам витамин Т. Јадам. Јас не. Да. Ништо не презема, да? Не, апсолутно. Како? Не знам, со љубов. Со љубов? Љубов? Да. Та, витамин љубов? Да. Каде го взимате? Под најсаканите се знае. Мислам дека најдобро е природните антибиотици. Мислам. Тоа значи овошје зеленчук? Па овошје зеленчук, да, џумбир. Да. Дали? И мед макун. Мед макун најдобро. Само што тешко се наоѓа. Тој доаѓа од Нью Зеланд. Така да најдобар антибиотик, само што е скап и тешко се наоѓа. Го користам во течна, витамин С, Д и магнезио. Дали може би преку исхраната нека... А и внимавам, премногу внесувам овошје, зеленчук и внимавам на исхраната, да. Па нормално дека превземам. Што? Што правите за да се заштитите? Па на сабајле пијам еден лимон цеден, ѓумбир со куркума и лажица мед, тоа ми е прво и основно на гладно срце. После тоа продолжуваш со нормално лесна храна, се зависи кој што се јаде, ке си се... Иначе, реално, не се разболувам, тоа значи дека нешто добро правам. А редовна вакцинација, искрено, веќе неколку години се вакцинирам. Заштитна маска на работно место, затоа што сум лекар и... Да. Они го препорачуваат? Да, витаминчиња, топли чајчиња. Да не се дружиме многу со, со гужви и така. Витамини... Ништо посебно. Витамини преку овоше или ги взимате во таблетки? И овоше многу, и зеленчук, и преку таблети. С витамин, магнезиум, калциум, цинк, Б. Не взимаме ништо превентивно. Што мислите за вакцинацијата против сезонски грип? Па мислам дека треба да се прима. Барем за тие загрозени категории на луѓе. А за нас, вака помладите, може би не. Оваа сезона се вакцинирав, ама пак прележав грип. Да ви кажам, јас оваа година не се вакцинирав, бидејќи нешто кашла, во тој момент кога требаше да примам вакцината. Меѓутоа, превентива и многу е пожелно да се вакцинираат. Значи, вакцината многу штити од грипови и од сите овие вируси, да. А дали се заштитувате може би со вакцина? Дали се вакцинирате? Не, не, фала. Доволно се извакцинирав со ковид, доволно ми беше тоа. Нема потреба. Кога не се разболуваш, тука ти е вакцина. Не можам да се трујам накнадно за нешто што не постои. А, не, се немам вакцинирано, но не сум воопшто против. Доколку треба, има потреба да се вакцинира. Па мислам дека е потребно. Реално, познавајќи неколку луѓе што се вакцинирани, мислам дека е потребно. Дали приправите симптоми на настинка? Може би ги употребувате оние стари бавини лекови што се... Па јас обично ѓумбир со мет и со лимун најмногу користам. Тоа. Чаеви. Па да ви кажам, јас настојувам, имам и многу внучиња и за мене бабини, да, секако се, без мет, мет со рен, мет со ѓумбир, жалфи, чаеви, значи тоа обавезно. Превентива е и бабините лекарства. Не, не, бабини лекови не, ама не знам, парацетамол стандардно. Матичен лекар што ќе ни каже тоа. Бабини лекови не, во однос за сокови цедени, сокови од овошје. Оф, не, освен чаеви. Да, чаеви. Мислам дека најдобри се пак да бегаме од хемија. Во бабинска шема дома да се личам. Обично тоа ако се дешава недела, ти тикнува, нема ништо, па да земеш од оние. Ама не, не ми се десило. Ако се разболиш, мораш да идеш на доктор. Треба да се, и ние треба малце да имаме во главата дека не можеме сами да се лечиме, затоа што обично гледам тоа прават. Сам се лечи и после стигнува она до бронхитис и онда стварно треба доктор. Не, не.
сум за тоа боље спречити него лечити, значи пред да се разболам све употреби што треба, значи вруќа лимонада на гладно срце, секое сабајле. Плюс нормално све што може зеленчуци, не се оптоварувај со мрсни работи, меса, затоа што организмот не трпи. И дебелина не трпи, ни коските не те трпат, и тоа е тоа. У здраво тело, здрав дух.